почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани, Регулаторната комисија за енергетика и во последниот извештај за нејзината работа за 2015 година не им ги дава клучните одговори на граѓаните. Зошто Регулаторната комисија за енергетика дозволува граѓаните да плаќаат поскапа струја кога е падната цената на електричната енергија на слободниот пазар? Зошто се уште не е намалена цената на струјата? На регионалните берзи цената е 30 евра за мегават час, а регулаторна дозволи граѓаните на Македонија да ја плаќаат за 52 евра по мегават час, или во просек по 2 милиони евра месечно повеќе. За колку проценти ќе беше помало најавеното намалување на цената на струјата, кое никако да се случи, ако граѓаните не плаќаат по стотици милиони евра за наводните ремонти во рек Битола? Дали ќе беше поголемо намалувањето, ако не беа криминалните договори за ископ и транспорт на јаглен во суми од преку 200 милиони евра, што оделе кај Ибица, Кратовчанецот, Битолчанецот, како што слушнавме во проектот Вистината за Македонија? За колку ќе се зголеми производствената цена на електричната енергија поради авантуристичките проекти на власта, рајски градини, барокни фасади, ски стази? Ова се само неколку одговори што Регулаторната комисија за енергетика мора да им ги даде на граѓаните, но ги нема во нејзиниот извештај. Ги нема, бидејќи комисијата работи во служба на власта на ВМРО-ДПМН и големите компании, а не на граѓаните, што е нејзина обврска. Токму затоа, од 2006 година до денес, цената на електричната енергија е зголемена за 100%. Регулаторната комисија за енергетика, чиј прв човек е од редовите на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМН од Кратово, е соучесник во грабежот што го прави власта на ВМРО-ДПМН и Груевски врз граѓаните преку плафонските сметки за струја. Порачуваме дека ќе има одговорност за сите оние кои на било каков начин учествувале во злодела врз граѓаните. СДСМ во својата програма се обврзува дека ќе врати ефтината тарифа на струјата, ќе вложиме во домашните капацитети, а Регулаторната комисија ќе биде независно тело кое што ќе ги штити исклучиво интересите на граѓаните.